Добро вечер. Недела, 22 часот. Време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи. Вие сте на вистинското место. Бидејќи во наредните 75 до 80 минути, и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва, интервју со Филип Петровски. Пред еден месец имавме интервју со Филип Петровски. Фантастично интервју. Стигна до 180.000 гледаност. Вечерва имаме една жестока анализа на тема. Што се случи во средата на изборите? Дали изборите беа фалсификувани? Однесувањето на Државната изборна комисија. Што ќе се случи во МРО-ДПМНЕ? Дали Христијан Мицкоски планира да поднесе оставка? И каква ќе биде политичката разврска во Република Македонија? 75 до 80 минути емисија, интервју со Филип Петровски, останете со нас, сигурно нема да зажалите. Филип Петровски, што се случи нови избори во Стријата? За жал, човекот што го смени името, што го смени уставот, што го избриша аснам од преамбулата, што го додаде Охридскиот рамковен договор во преамбулата, што го потпиша Преспанскиот договор, човекот што направи се што не требаше да направи во овој мандат, ако се гледа од позиција на македонски национални интереси, победи на изборите. И што е најтрагично, никогаш не беше доведено во прашање дека тој ќе победи на изборите. Изминатите 2 или 3 години, и на сите анкети, и на сите избори, и победува, така и води на анкетите. Значи, ниту во еден момент, иако не ли се создава една лажна еуфорија кај ВМРО-ското членство, во ниту еден момент ВМРО не беше во ситуација да може да му конкурира на тој човек кој продаде све што можеше да продаде во Република Македонија. За жал, за жал на нас, што ги загубивме изборите, меѓу тие што ги загубили изборите се сметам и себе, затоа што мојата опција ВМРО-ДПМНЕ не победи. Нас не победи човек кој што цело време е подценуван дека е прост, глуп, селјак, патетичен, со низок IQ, меѓутоа човек кој што јас мислам дека имаше точно искалкулирано и му беше јасно што му треба, каде му треба, колку му треба за да победи. Исто така на анкетите, кои што цело време ги гледаме, имаше дупло предност во однос на Мицковски. Како лидер. Како личност. Поединец. Да, како личност. Личност. Значи, тој глупавиот и простиот. Имаше дупло повисок рейтинг од Мицковски на лична основа. Тој селјакот во однос на наше дете, или како што милува сам себе да се вика Даскалот, бидејќи, нели, некој Гоце Делчев ги викале Даскалот. Да, влезе во тој филм, нели, да глуми реминисценција на Гоце Делчев. Што беше катастрофа, затоа што тие не е полтрони, автентично. Тие полтрони околу него ма е направија таа приказна околу Гоце Делчев. А тој така е склон да верува дека од Господ. А кој веруваше дека од нива црпнат и донесен да ја спаси Македонија, истот може да се каже из овој кој смета дека е исто црпнат меѓутоа од кабинетот на тато и донесен да ја спаси Македонија, да го спаси ВМРО-ДПМНЕ. Дека има право на владење затоа што е наше дете, односно дека на таа позиција му е на него инхерентна. Само обманата почна, ова е мала дегресија, па ви сакал се вратам на психолошки треба да го изанализираме, нели, да можеме да видиме. Нема зошто да не, јас сум го анализирал многу и многу ми е жал што само заложувањето почнува кај него од кога, од кога? Од моментот кога во општинскиот комитет во Карпуш му закачија негова слика место сликата на Груевски. Тоа беше веднаш по конгресот кој што беше наместен, како што сум кажал многу пати. Конгресот во Валандово беше наместен, фингиран, на кој што конгрес немаше мнозинство на делегати, немаше слободно изразена волја, ами Мицковски беше поставен за да ја одработи токму оваа агенда. Со кран донес. Ако дозволиш, да направиме една хипотетичка размисла. Јас никогаш немаше да му дозволам мирно на Заев да го промени името, ќе го запале в парламентот. Значи, ќе изнесе 100.000 луѓе пред собрание, ќе дигне в шатори, ќе ископа в ровови, ќе требаше ги носат со хеликоптери пратениците, ќе се тепавме ако треба, ќе прифатев и да ме затворат као политички затвореник за Македонија. Никогаш немаше да го оставам народот на цедило. Народот остана поради тој конгрес без водство и народот остана поради затварањето на патриотите, кои што беа, го знаеме тој наратив, беа оставени и осудени на преку 100 години, народот остана без Петровски нешто на што може да се подпре за да се бори. Знаете што промашувате? Ајде. Не беше фокусот на интересирањето да биде спасено името и државата.
како да биде срушено СЕО и да биде спасен криминалот. Не сум дошол до тоа. Мандатот на Мицковски не беше да се спаси името, да се одбрани името, да се одбранат националните интереси. Дури последните 5 или 6 дена на кампањата влезе во еден таков филм, кој виде дека кампањата е промашена, дека ги има промашено целите, дека гласуите на тоа тврдо членство или на незадоволни граѓани отидоке левица, не отидоке ВМРО да помане. И тука направи лоша проценка, смета дека левица кој свој гласуи од СДСМ, а напротив левица свој гласуи од ВМРО да помане. Значи, поентата зашто е Сокран донесен е да го сруши СЕО и да го брани криминалот. Значи, јас не го не промашувам, туку малку пошироко го опишувам процесот со кој што се соочив како индивидуа, значи како личност, што има проблеми со промената на името, но и како, да речеме, проминентен член на ВМРО ДПМН. Бидејќи јас бев на улица, бите кој порака се сеќаваш дека бев на улица. Бевте на улица, бевте пред ДИК, 2016 година. Да. Имавте оние говори да. Така натаму и така натаму. А каде беше он? Он не беше нигдека. Он не, он беше тргнат на сигурно. Така е. Значи, кога јас се борев да ги денунцирам шарените и разговорите што му ги пуштаа на Груевски, него го немаше. Кога мене ме плюка по Твитер и по Фейсбук, наше дете беше сокриено за да биде одбрането, за да може да се стави да ја одигра улогата. Гледате она фотографија, кога се 27-ми, настаните на 27 април, да. 2017 година, она фотографија, пред влезот во Македонскиот да. Парламент. Тој доаѓа до влезот, веројатно тоа е обезбедување некое, го трга на страна и излегува надвор од фокусот. Колку да биде виден. Колку да биде виден, а, Филип Петровски? А сепак да биде однесен на безбедно и на сигурно место. Така е, па јас значи, го видов. Одредена рака, беше. Во наводници, одредена рака, него цело време го поставува на сигурни и безбедни места, за да може Сокран да биде инсталиран како лидер на ВМРО во Валандово на Конгресот 2017. Токму ова го кажав на Груевски јас, при нашиот последен разговор, која побарав мене да ме подржи како автентичен ВМРОец на Конгресот во Валандово, на што Груевски молчеше. Јас му кажав, од авион се гледа кога го постави за генерален секретар, човекот кој што нема една фотографија од настан од ВМРО пред да биде генерален секретар, кој што нема ни еден историски елемент да го потврди неговото членство во ВМРО, кое што подосна си го фризираше, му реков, можеш да ме поставиш, односно, би било најнормално мене да ме подржи, зашто од гладување за партија како студент и за Македонија, па се до борба со шарените, никогаш не отстапив од десничарската идеологија и од потребата да се одбрани Македонија од ова што и се случува. Петровски, на што он одмолча? Не ме сакаше Груевски. Груевски. Ако тоа е јасно. И Груевски направи све на некој начин да ве трни настрана. Да ве елиминира од ВМРО да помане. Не бевте дел на неговата екипа, без разлика што на крај нели бевте директор на архивот тоа на Република. Беше амортизација. Амортизација беше, за да може нели да шмука све што е ВМРОска, нели да привлечете. Ама тоа не беше само кон мене, значи тоа беше кон сите. Поголемиот план да се обедини десницата, да се создаде привид дека нема внатрешни потреси, што мислам дека беше гениално, затоа што ако ги погледнеме резултатите на локалните избори од ако не се лажам, 2014 година и ако ги погледнеме, односно 2013 и 2014, ако ги погледнеме и 16 парламентарните резултати, се гледа дека во десницата нема осипување на гласовите. Да, се создаде кај целиот спектар, од самиот центар до екстремно десниот центар, дека сите се внатре во ВМРО ДПМН. Тоа они го гледат 2011 година. Да. 2011 година на тие парламентарни избори, вие и Лјупчо Јоргиевски, мислам Стојанче Ангелов и така натаму. Да, сите бевме у средина. Љубе Бошковски и така натаму. И они изгубија некои 50.000 гласови. 110.000 гласови. Да. Со неважечките и со ЛДП. И веќе 2012-2013 година сите ве донесу или проба да напрат договор со сите десни партии. Веднаш по изборите во 2011 почнуваат серијата преговори. Јас преговарав од септември до февруари. 5 месеци преговарав со Мартин. Мартин Протогер. Да, и они ги кажаа точно намерите. Јас имав доволно време да сватам дека е тоа прилично внимателно испланирана операција, но и добра операција за десницата. Така се создаде оној привид дека се усисани сите структури. За разлика од тоа, Мицковски не беше способен, немаше капацитет да ги прибере сите десни структури внатре. Само како илустрација, 2011 година 110.000, сега дека кукаат многу гласови имало што останале без пратеници,
Партии, што се без пратеници, имаат гласови. Истото беше и во 2011. Овој Донтов модел е таков. 5% е природен прак кој што не е упишан како бројка во законот. Меѓутоа, 100 кој ќе се подели на 20 пратеници, 5% е долен прак. И Лјупчо Георгиевски близу 30. И Лјубо без пратеници. Близу 30. Никој немаше пратеници. И ЛДП некаде така, близу 30. Или, значи, околу 110.000 гласови. А не беа освоени пратеници. Беа со нула пратеници така, застапени на тие 2011. И тогаш ќе почна операцијата да се приберат сите структури. Мицковскија немаше таа. Ја немаше таа стратегија, бога ми, го немаше ни тој талент да може да привлечи све што е десно ориентирано, све што е незадолно. Ето, Сол за Грчева, Интегра, Дел, Левица, сите овие помали партии што се, Фродем, Јанко Бачев и така натаму, и така натаму, сите тие колку, од 5 до 10, 12 000 гласови зема. На ваква мала излезност, тоа се пресудни гласови. Така е. Меѓутоа, за тоа да го знаеш, да го видиш, треба да знаеш политика. За тоа да го примениш како алатка во своја корист, треба да знаеш политика, треба да имаш талент. Не е доволно само да си нашо дете нема, нашо дете нема талент. Види, Васко, на катедрата е лесно кога некој те гура од озгора. Моментот кога треба да донесеш сериозни одлуки кои што се битни за иднината на државата и иднината на партијата, се гледа капацитетот и харизмата, лете, дали можеш да го издржиш притисокот. Лете, тој човек не знае да прави ризик. Се плаши од ризик, се плаши од ношање на одлуки. Нели ние почевме да анализираме дека Зоран Заев таков, Зоран Заев никаков што го продал името, презимето и така натаму, да, и со таков низок интелектуален капацитет, како што го доживуваме, имаше два пати повисок личен рейтинг во однос на Кристијан Мицковски. Овој човек е доживеан како човек кој не знае да ризикува, кој не знае да влечи, да застани пред масата, да се жртва и така натаму. Не само тоа, он нема никаква диференција специфика. Нема харизма, значи да може. Он нема лидерски капацитет. Вие не можете ли се сетите на нешто значајно што направил во политичката кариера? Па дури ни изборна единица не водеше нови избори. Измисли дека ќе биде шпицен кандидат. Се плашеше дека може да изгуби. Значи природно беше ако Груевски беше конкурент на Заево четврта изборна единица 2016, тој ко лидер, ако веќе Гордана Селяновска става носител во прва изборна единица, да биде у четврта. Значи, ни тоа не го прифати. Така е, значи, човекот покажува изворедно неталентираност за политиката, значи, се крие позади други ликови и буквално се наоѓаше во ситуација да чека да му биде завршена работата. А таа работа му ветија дека ќе биде завршена. Они играа на варијанта дека, ова го знам од луѓе што се близко до него, дека ќе победат со 10 пратеници. Јас пред изборите... Тоа му беше ветено? Не, тоа сега збореа. Готово е, водиме, тепаме сигурно со 10 пратеници. Мислите дека веруваа во таа... Да. Затоа се вака... Вака се попарени. Затоа се попарени, накиснати, бидеќи веруваат. Вака се попарени затоа што не знам од каде го извадија тој оптимизам. Јас разговарав, значи, со луѓе кои што велеа 4 до 6 милиарда проценти сигурно, а затоа не се разговара. Оптимум е 10. Значи, очекува со 10 пратеници победа на овие избори. Да. Кога ги анализирав резултатите, односно влијанието кое што го имаат партиите по изборни единици, јас дојдов до заклучок и тоа е проверливо, луѓе со кои што разговарав дека Мицковски е во минус 2. Ма тоа се гледаше да ви оние. Но тоа не можеше да им се има влезено вода во ушите, тоа не можеше да им се објасни дека тоа е реалноста. Воопшто Добро Петровски. Сега кој... спорат коалицијата со БЕСа. Сизино. Да. Кој би имаше ветено? Нека ќе победи. Велиште му има ветено. Кој му имаше ветено? Значи, една структура на Сашо Мјалков и една структура на Бранко Царенковски очигледно работеа за Христијан Мицковски. Тоа е повеќе од јасно. Значи, тука веќе нема никаква дилема. Повеќе од јасно е дека се очекуваше токму поради се она што го направи Заев да дојде до победа. Меѓутоа, таа не доаѓа сама. Таа треба да биде изработена. Таа треба да биде производ на комуникација со разни структури, политички, десниот дијапазон да биде смирен и приберен, да не се создаваат негативности, а напротив, Мицковски создаваше една обратна слика. Наместо да привлекува поголеми влијателни десничарски групи, он ги иритираше со поставување на кадри како Гордана Давкова, која што е министер во владата на Бранко Црвенковски, понатаму Бишевац, кој што беше на листи, не влезе.
ама беше вас го памтат во Маровците по неговите изјави во парламент дека не го користат мозокот, дека пола Македонија е без мозок, дека се тоа глупаци и така натаму. Значи он наместо да ги смирува сериозните десничарски структури, да разговара со нив и да бара модус, бидејќи политиката е поделба на моќ, а не акумулација на моќ. Осема, Петрски. Он ги иритираше. Ве изненадели изборот на Груевски? Ние тамо застанавме минатата емисија, Конгресот во Ландо. Да. Не го анализиравме тој период, бидејќи не сакавме пред изборите да влагаме во некои црни кампањи каде што ќе се денунцира Мицкоски така натаму и така натаму. Иако од сите наши изјави стануваше јасно дека ние немаме добро мислење за тој човек. Политички добро мислење, неколку личност, туку политички добро мислење за тој човек. Би изненадели изборот на Груевски? Знаете, многу ми навелат Груевски ги промаши кадровските решенија така натаму. Мислам дека Груевски е геније на кадровски решенија, дека е генијалец во кадровски решенија. Груевски има проблем со демократијата, нема проблем он со менаџирање, со способности да победи на избори, да напре кадровска селекција. Зошто го бира овој човек? Еве, да одговориме на тоа прашање. Тоа што ние можевме да го видиме кај него после 5 минути, Груевски ги имаше видено сигурно после 3 минути. Значи он точно ги имаше сликано или ги имаше снимено, сканирано сите негови добри и лоши страни и тој се одлучио за Христијан Мицкоски. Зошто? Затоа што он пред се си го спремаше тој човек за негов наследник. Ако се загребе назад, ќе се види дека се што е повлечено како потек околу Мицковски е негово спремање за да го наследи Груевски. Имено, Груевски долго пред 2016-17 знаеше дека неговиот век на политички век на трајање е кон крајот и дека мора на некој начин или да се повлече, или според неговиот ментален склоп да најде човек кој што ќе го продолжи патот како што он го замислил само замаскирано. Еве да го земеме Емил Димитриев. Нели, Груевски се повлече од премиера, ама Емил беше поставен како технички премиер, како што беше сега Оливер. Меѓутоа, Оливер беше премиер, а Емил Димитриевски беше статист во премиерска фотеља, затоа што мораше да се одржи ореолот на Груевски. Истото е и во случајот на Мицковски. Тој требаше да биде некој кој што ќе го исполни местото, меѓутоа да стои сенката на Груевски позади. И со самото поставување негово за генерален секретар, според мене, на него му е дадена шанса, односно му е дадена задача да се представи пред членството, бидејќи никој не го знаеше предходно, да влезе во видното поле на членовите, оти утре би било многу чудно да го извлечат него како лидер на партија, а од фирмите кои што работеле со струја или од електрани на Македонија, каде што никој не го знае пари. Како ВМРовец. Значи мисле дека е проект. Наше дете, значи е проект. Да. Значи немам сомнеш, нити дел од процент, дека е ова проект, како кој што е, впрочем, и Груевски проект, долгогодишен пред да стане. И тоа е проект, наше дете. Да. И само е пресликан моделот. И многу Сашо, индикации покажуваат дека е тоа така. Сашо Мјалков да. Го реализира целиот проект во Валандово. Да. И тој дел не го објаснахме, не го анализиравме. Па ја, да значи, се вратиме... осмислување на целиот концепт. Наше дете да биде изборено во Валандово, го осмислува Груевски, веројатно и Мартин Протојгар, го реализира Сашо Мјалков. Точно, па тоа е таа структура која што ја поставува магистралата и ја цементира, односно ја бетонира патеката. Но добро е што спомнавме минатата емисија, навистина не се задржавме на историски реминисценции. Да, не сакавме бидејќи беше изборна или влез во изборна кампања, немаше потреба. Па јас не само така, него и во моите други пројави во статусите не се замешав во кампањата, затоа што знаев кој ќе биде наративот после кампањата кој ќе загуби Мицковски. Да, Филип е крив. Работевте намерно заради вас се изгуби. Они вадеа слики дека јас сум бил контролиран од Заев. Мислам, веројатно кај некој дел од луѓето тоа може и да упали, меѓутоа кај оние што користат поточно речено не. Од Миле Зечевич, наративот кој тој ви го правеа, нели? Да. И тоа се претежно луѓе кои се дојденци во ВМРДПМН, луѓе кои па, се на кои се на работна задача што се вели во ВМРДПМН, вела дека Миле Зечевич ве контролира и затоа ви одработувавте за Зоран Заев. Тоа е наративот. Па види, јас воопшто не сакам ни да го коментирам тоа, мислам дека е повеќе од тоа, јасно. Тоа не ли лепење на етикета и вие треба да одите да се браните од етикета? Не се бранам. Значи, мојот бекграунд, се она што сум го направил, се она што го имам како активност,
како пишан збор, како интервју и како одење пред собранија на протести се доволни за да ја објаснувам на некој дали сум лево или десно. Ете, Петровски, значи, ке вас на Фейсбук може да се видат милион фотографии. Како вие растете во мора да памане. Ние од Мицковски имаме само една фотографија снимен со шлем во војничка униформа со неговата сопруга. Друга фотографија од неговото во наводници славно ВМРовско минато, ние не еме видено. Не еме видено наше дете кога бил на протести на ВМРО, кога учествувал во ВМРО. Значи јас да не глумам некој ВМРОц, јас сум непартиски член. Значи јас сум не гласам ја изминатите 4 или 5 години. Гласам на Важичко Ливче од некаде 2013-14 година. Значи. Но вие сте дете кој има израснато со ВМРО ДПМН, со протести, со улици, со десна идеологија и така натаму. Наше дете ја нема, го нема тоа минато. Немаме фотографии. Дупка нема. Има една. Нема. Види, ќе ти кажам една работа. Значи, ВМРОвците и впрочем гордите македонци... Тоа е, се извинувам, тоа е ко Мухамед Зекири, што е донесен во СДСМ да одработи одреден проект. Мухамед Зекири нема никаква врска со СДСМ. Може би и гласал за СДСМ повеќе од колку што Мицковски гласал за ВМРО да помане во историјата. Но не произлегува од тоа. Мицковски е таков проект. Па, бројките кои што ги добивме на овие избори точно покажуваат дека генерално тој проект е неуспешен, а точно е дека е таков проект. Еве, ќе ти кажам, значи, ние како ВМРОвци, како македонци, кога одиме, например, на протести, кога одиме на големи митинзи, не пропуштаме да се фотографираме. Тоа е за нас гордост. Значи, секој пут кога сме биле, јас имам видеа, на мојот Facebook профил имам видеа како ме гаѓа полицијата со солзавци. Да, е, изворно знам дека таа вечер Груевски беше на свадба во околина на Скопје, а дента беше на широк сокак да ги амортизира членовите да не отидат у преспа. Јас јадев солзавци. На денот кој се менува. Кој се потпиша преспанскиот договор и кога дојдоа во Нивице, Заев и Ципрас, Груевски беше на широк сокак, ја бев пред собрание. Тоа е моментот кога не запукаа со солзавец, тоа се гледа. Значи, јас, кој го интересира, ќе го отвори мојот профил, ќе ги види тие видеа како ми течат солзи, ќе не испотепаа само. Да се врати. Е, сега, сакам да ти кажам дека ние оставаме траги, сакаме да има трага. Јас со гордост сум го направил тоа. Не знам дека ќе не тепаа таму, да, а обезно спремни на ќутек. Тој менталитет. За Македонија. На стари ВМРОвци. Он нема такви видеа, затоа што не бил никогаш во таква ситуација. Он е конформист. Он е дојден на готово. Кој што го спореди со Зекири или као наше дете, он е дојден, на него му е кажано, условите се овие, треба да направиш ова, да добиеш награда ова. И он сега мисли дека како дете што му е дадено лижавчето е негово. Тоа е сделка. Значи. Е, сега луѓето тргна да му го земат лижавчето и почнува плачење. Ке дојдеме до тоа. Да. Валандов и Сашо Мјалков. Да. Како го реализира целото тоа сценарио? Многу просто. Прво во Валандово, тоа што нешто спомнав и минатата емисија. Што се случува во Валандово? Е, вака, пред Валандово, јас во твоја емисија, изворно ти прв пат ме праша дали би се кандидирал. Да, тоа е, снимено, тргна... тоа е снимено овде, да. Исто во ова. Да. Ова студија, тоа тога заминувавте во Италија, ако не знам. Да, бев... Тоа е ден или еден ден после најавата за оставка на Никола Груевски, ние го правиме првото интервју тука. Да. Тука го правиме интервјуто, јас ти ме прашуваш дали би се кандидирал, ја ти реков има такви групи во ВМРО кои што ме праша, ќе размислам, ќе видам, не кажа дека ќе се кандидирам. Не кажа, та немаше категоричен став. И од тука отидов во Италија, таму имаше представници од 7 држави на емиграцијата, каде што разговаравме за тоа како да организираме емиграцијата на ниво на Европа и како да направиме емиграцијата да има влијание во политиката во Македонија. Зошто? Затоа што според пржинските договори емиграцијата е веќе исклучена, кој што самиот можеш да видиш. Нема тројца пратеници од емиграцијата во неколку циклуси наназад, што е една операција, да речеме, на намалување на влијањето на ВМРО-ДПМН. Се знае дека... Да, а во пописот, договорот за пописот, има резидентно население и граѓани на Република Македонија кои не живеат. Например, ако имаме резидентно население 1,6 или 1,8 милиони, можеме да имаме 2,5 милиони граѓани. И тие 700-800 илјади луѓе кои ние ги третираме како граѓани, според пржен и пржинскиот договор, не може да станат пратеници или да бидат гласани во диаспората. Така е. Тоа е суштината на ова што кажувате. Значи, таа е многу сериозна операција. Таа операција се водеше, нели, под покровителство на Бејли. И намерата беше таа да му се намали силата на ВМРО да помане. Е, сега таа 2017 година, јас отидов во Италија, јас лично барав начин
Како да ја мобилизирате емиграцијата, и да ја вклучите емиграцијата? Значи, не само како ВМРО да помене, мене ми треба емиграцијата како македонци. Како патриоти. Тие луѓе, ако не бидат вклучени да се чувствува дека ни се потребни, тие луѓе, ако не бидат вклучени во процесите во оваа држава, они се одродуваат, им станува небитно, взимаат пасоши италијански. Тора, трета, четврта генерација, веќе не се чувствуваат. Да, јас бев застапник уште во 2001 и 2002 година, која беше предходниот, последниот попис, и тоа сум го кажал на Љубе. Љубе беше министер за полиција, му реков, дајте ми во Њујорк машина за правење на пасоши. Треба да се прават пасоши на македонците, овдека е централизирано, мора од Македонија да се земе. Дајте бре луѓе у големите центри кај што има диаспора да се даваат пасоши. Петровски, се вратиме на Валандо. Четврти пат бе. Значи, не, чекајте. Да. Значи, и вие решавате се кандидирате таму во Италија. Јас делумно ради историски конотации, но делумно и ради тоа што го почнавме мојатот во оваа емисија, отидов исто така во диаспората и од диаспората добив поддршка. Меѓутоа таму во таа средба во Италија имаше човек на Мицковски кој што мене ме снимал цело време. Човек на Мицковски? Да. Тоа што Мицковски е генерален секретар, така? Да, па не уште. Не ли он глумеше до пред 5 дена до пред конгресот? Дека нема се кандидат. Дека не е заинтересиран. Да. Исто како Груевски што вика ќе кидам кај Джелички си бидам советник. Да. Значи истиот модел. Истата. Не сум заинтересиран. Истиот наратив. Јас сум, многу сум јак стручњак, ке размислам, рано е, имам ја други перспективи. А уствари тоа е спрем... додам во Виена. Значи тоа е све пиар. Е, сега ја идам таму, ја таму им кажувам, ако добијам поддршка од вас, ако вие мислите дека ја можам да го водам ВМРО, ако мислите дека сум добар за диаспората, а ова е мојот план, правење на колегиум, вклучување на сите држави, активирање, давање на пасоши, значи правење на една хрватска диаспора, ХДЗ. Политичка диаспора, значи, ХДЗ диаспора која што има право да се меша у политичките работи. А зошто да не? Па таму има паметни луѓе. И они ми дадоа поддршка. Меѓутоа, тоа е снимено. Снимено човек на Мицковски. Тука има, да не ја именувам особата, она се снима цело време. И му го носи тоа на Мицковски. И му вика, овој збори против тебе, овој ќе се кандидира и настанува паника. Како настана паниката, ја само што се врати во Италија, мене ми дојдоа гавази. Представници. Гавази. Да. Значи, не се представници. Извршители. Емисари. Ми се понуди позиција баш за емиграцијата под водство на Мицковски, јас да ја водам емиграцијата. Меѓународен секретар. Да. Или како е? Секретар за меѓународна и политика. И голема позиција која ќе сме доделе на власт. Ја реков фала. Сега кој победавте, ќе ви даде голема позиција. Ама ако. Ако да. Ако. Кеј, ако се најчесто користени збори во македонската политика. Идно време од глаголот лаже. Лаже, да. Значи, јас се заблагодарив. Па ја мислам дека и ти, Васко, ги знаеш овие работи. Од тогаш, меѓутоа, зајавността е добро. Ги знам овие работи, затоа значи, ве потврашам... Значи, потврдуваш дека е точно? Да, можам да потврдам дека е точно. Мислам. Е, тоа е многу битно. Зашто сакам да знаеш и ти, и македонската јавност, а еве една реминисценција, мала дигресија на предходното интервју. 2017 година вие не прифативте функција во новото раководство на Христа Мицковски. Не, и тоа е факт. Принципиелно. И тоа е факт, тоа никој не може да го негира. Тоа никој не може да негира. И сега ќе кажам зошто. Затоа што ни тогаш, ни сега, нити од тогаш до сега, во ниеден момент не помислив дека е човек што може да го води ВМРО. ВМРО, какво што ја го знам, у историска конотација, ВМРО, какво што ја го знам, како партија од 90-та до сега, тврда партија, победничка партија, македонска партија, непокорна партија, ја икс пати кажа во овие години, не е битно да дојме на власт. Битно е да се заштити уставното име, и ќе се вратиме на Валандово. Битно е да се заштити уставното име и интересите на македонците. Вите, Петровски, например, вие јавно декларирате дека сте заинтересирани за лидерско место во МРО да помане. Но не сте викнати на таа, во наводници, лидерска средба ке Никола Груевски. Тамо се поканати Александар Николовски, Христијан Мицковски, мислам дека е Илје Димовски, Антонио Милошевски. Така е. Поканате Николо Тодоров и Николо Поповски, тие не се. Не одговарат на позивите, не се присутни на таа средба. Да. Таму е прв пат направена таа двојка, Александар Николовски, Христијан Мицковски. Но вие не сте поканати. Значи, Груевски уже тога знаеше дека треба да ве елиминира. Па нормално, затоа што на мене, ако ми се даде мала шанса, ја знам да ја изиграм шансата. И најбитно од се, што ја знам дека сум популарен меѓу членството на ВМРО-ДПМНЕ. Мене не ми треба да ме сака Груевски.
Груевски исто до тоа го знае дека сте вие популарен. Не ми треба да ме сака Груевски, нити Сашо, нити Мартин. Тогаш ја права таа. Јас сакам она што ми се случува на улица после твоите емисии. Петровски. Да ми каже човек, ти си правиот, не сум ни во Маровец, ама ти си правиот човек за Македонија. Или Петровски. Тоа е доволно. Тамо ли се прави таа спојка Александар Николовски и Христан Искуски? Да. Зошто Груевски ја прави таа спојка плюс господинот Мисаеловски? Епа, значи вака кој, се. Која е логиката Груевски да ја направи таа та тројка која влада? Он знае, Груевски знае дека кога го остави сам Мицковски, дека Мицковски е слаб. Дека нема капацитет. Дека е изворедно слаб во инфраструктурата на ВМРО. Значи, ако му го даде тронот, и ако го остави сам, и ако не го заштити добро, беде ми ако не му формира, дека овој нема да, да се снајде. Фортификации, што би се рекла. Башка што знам дека е психолошки многу нестабилен, и дека он не може да ги издржи притисоците кои што ги има цело време. Слушнавме во разговорите дека на Кичевец му вика по повод председателските избори ќе дојдат, ќе ме фрлат од тераса. Да, он живее во тој страф дека некој ќе дојди од чест испрат ќе го фрли. Тоа е затоа што знае дека е неавтентичен. Е сега да му додаде на автентичност, му ги става овие ликови кои што пред малку ги спомена ти. Николовски. Тоа се ликови кои што исто така Груевски знае дека се компрометирани. Искочија разговорите на Николовски како го штител најголемиот криминалец во Охрид Нефи. Така е. И, значи, Груевски ги знае тие разговори. Сите работи ги знае. Ги знае параметрите. Никој од нив не смел да мрдне. Меѓутоа, да ја подсетам јавноста, Груевски не го стави Николовски на, на листите 2016-та. Го спремаше за амбасадор. Не, со еден разговор, а ја го кажам изворно, на извршниот комитет, многу го сакам Александар Николовски, ама ако го ставам во петка, 10.000 гласови помалце ќе имаме поради него. И затоа не го става. То Груевски го кажа. Утешна награда моја како амбасадор. Да, точно е тоа. Да. Затоа нови избори во четврка го ставија. Да, затоа го пратија на друго место каде што не го знаат. Треше го остат у петка да видиш како ќе пројдеше. Полошо како ќе пројдоа у однос на ова сега што пројдоа. Ама они го знаеа тоа. Е сега, Александар Николовски покажува изворедна способност за сплетки правење и работење позади паравани на она најтемната карактеристика на политиката, правење на пуштање на дезинформации, правење на сплетки и оцрнување на тој што не им се допаѓа. Тоа е на некој начин најдобра рожба на груевизмот. Така е. Значи Александар така Николовски, значи не е Антонио така Милошевски, Александар Николовски е најдобрата рожба на така груевизмот во Република, така ако треба да го дефинирам со една така рече. И тој човек е залепен за Христан Мицковски. Така интелектуално и политички. И сега му работи да го симне. Да, интелектуално и политички супериорен во однос на Мицковски. Без никаква дилема. Да, без никаква дилема. И сега само го турка сантиметар до сантиметар до провалијата. Точно е тоа. И тоа го прави 3 години. Значи точно е тоа. Он чека можност. Меѓутоа има еден проблем. Има харизма нула и не е популарен меѓу членовите. Повторно ќе се доведе во ситуација да биде во расчекор и дури да успее да го направи тој план кој на кој што работи со огромна амбиција. Има и многу средства, многу пари, да. Маѓарска поддршка, маѓарска помош. Па еве слушнавме. Спектар. Слушнавме како се врзувал во разговорите со подземје. Значи он е спремен на све, од Нефи до Унгарија. Да. За да дојде до својата цел. Лажни вести, портали, спектари и така натаму и така натаму, медиуми, да, телевизија. Да, да, да. Значи он всушност го има тој ветер во грбот. Да. И има желба да биде лидер на ВМРО да помане. Да. Што ќе прави Груевски? Ќе го поддржи Николовски или ќе оди на друго решение? Или ќе го поддржи наше дете Мицковски? Што вие мислите? Значи јас имам информации изворни дека започнат е план, операција за барање на наследник на Мицковски од страна на Груевски и на Мартин. Мартин но тоа, да, но тоа не е Александар Николовски. Јас го знам пикот, кандидатот, но ќе почекаме, брзо ќе дојде до разврска. Меѓутоа, они веќе сваќаат дека мора да најдат замена. Многу е просто. Значи замената ќе биде надвор од ово раководство? Ние во средата, да, надвор од раководството. Ние во средата загубивме 142.000 гласови во однос на парламентарните избори во 2016. Тоа е секој трети човек. Значи, од три луѓе што гласале еден за нас, гласа. Еден го нема. Тоа не е воопшто мала бројка. Пак ќе се вратам на Заев, за да не мисли некој дека го фалам, иако сигурно ќе има и такви луѓе и после оваа емисија.
значи секој сам за себе да размислува. Значи Заев направи што му беше наложено да направи, беше поставен со изгубени избори за премиер, ја искористи шансата и сега победи. Он има помалце гласови. Меѓутоа, он ја направи целата комбинаторика што му беше потребна за да дојде до повеќе пратеници. И тоа го направи некако селјак и простак од не знам кое село таму Струмичко, туку како човек што знае да размислува. А нашите, сето тоа не го гледа, значи не ги гледа операциите со Беса, не видоа дека шефот на Беса веднаш по подпишувањето на коалицијата беше викнат од Филип Рикер во Вашингтон на фотосесија. Ами беа, нели, она нарацијата 10 победуваме и крај. И дојдовме во ситуација да изгубиме 140.000 гласови. И сега пак не е некој друг виновен. Никола Поповски ли ќе биде решението на Никола Поповски? Не можам да кажам. Имам информација дека на Мјалков, на Сашо Мјалков, на Бранко Царенковски, им е сугерирано да се прекини подршката на Христијан Мицковски. Тоа е точно исто така. Токму ради тоа што, доколку ако брзо не се интервенира, значи, Васко, ако во мошне кратко време не се интервенира, не се донесе некакво преодно председателство, каде што не би требало да има председател, председателство кое што ќе вклучи вака повлијателни домаровци. Кој би го бирал тоа председателство? Гледате, делегатите на Конгресот ке вас се со истечен мандат, ако не се лажам. 2019 година им истече мандат. Точно е, да. Не се избрани нови, вие сте во некој вакуум организационен, ко некој намерно да не ги бираше делегатите, да не може да се свика Конгрес. Апсолутно, партијата е доведена во една многу незгодна ситуација и статутарно партијата нема сега излез. Меѓутоа, ако нема преодно председателство... Комисија, на таа статутарна комисија човек на Милена Киевски. Тој е Панче Тошковски. Човекот кој беше обвинет за оние штетни договори кој ги имаше подпишено со Христијан Мицковски, кој е директор на ЕЛЕМ. Дели кој ги бе објавени. Еден договор подпишен за адвокатски услуги, па зголемен за 3 или за 4 пати. Со анекси. Да. Вработен во Министерството за транспорт и врски во време на Милена Киевски, на некоја периферија на случајот Меркатор, едва и се спасува и така натаму и така натаму, и подоцна е принуден во наводници да го напушти Министерството за транспорт и врски. Е адвокат подоцна еден известен период на општина Струмица, исто како Тони Манкиновски што беше, кој е сега на правна комисија, кој беше адвокат на Зоран Заев. Значи сите луѓе околу Мицковски на некој начин ги одржаваат или ги имаат контакти со структурите на Зоран Заев. Значи, пак ја кажам, партијата е ставена во многу незгодна ситуација. Доколку не дојде до абдикација на Мицковски, он може да си седи и да се затвори во дворецот, да се изолира сам сега, себе, на шести, како што го прави тоа вие денови. Го чуваат со обезбедување и така натаму. Така да, тоа што му го даде државата обезбедување. Тоа е прв лидер кој не се обраќа по завршување на избори. Вие не мора да му честитате на Зоран Заев, ако не сакате. Не мора да му честитате ни на Али Ахмети. Честитете им на луѓето кои работеле за вас, кои гинеле за вас во текот на кампања, кои гласале на крајот на криштата за вас. Тоа е лидерски капацитет. Значи го нема тој капацитет и повеќе од јасно беше дека не може да го поднесе тоа што се случува. Не може психолошки поразот да го поднесе. Првата манифестација беше Јанушев кој што прогласи победа со 10 пратеници. Тоа е точно она нарација што ти ја кажав дека мислеа дека ќе тепаат со 10 да, пратеници. Да, Јанушев излезе, всушност мораше да излезе после излагањето на Лјупчо Николовски, така секретарот на СДСМ. Да парира, да каже дека не победува. Иако по видливо ликот, по ликот видливо на Јанушев се гледаше дека тие ги губат изборите. Видливо беше. Но она што сакам да ти кажам е дека доколку он одлучи на варијанта да се затвори во дворецот, да, ќе го сочува дворецот уште некое време, меѓутоа партијата ќе влезе во уште подлабок процеп. Зошто? Затоа што на едната година има локални избори. Доколку брзо не се направи транзицијско председателство, доколку брзо не се промени статутот и доколку брзо не му се даде за право на членот да биде инволвиран контра од ова сега што се случува, елитизам, некои спратови, замаглено одвоеност од луѓето, туку спуштање на земја, ние ќе дојдеме во ситуација и наредните избори да ги загубиме. Мислите на Белиот дворец? Да, да. Белиот дворец за мене е една манифестација на моќ која е тотално непотребна на ВМРО да помене. Таа зграда треба се продаде. Дури го обвинија Мицковски дека има сала за вежбање во Белиот дворец? Има. Сум ја видел јас.
Ама не е од него направена. Треба да бидеме реални. Од Груевски. Да. Во време на Груевски. Значи, во оваква немаштина, оваква сиромаштија, направена една зграда на 8 спрата, која е една од најраскошните згради во Република Македонија. Васко, јас... Во а вие сте партија на народот. Партијата на гладните. Да. Партијата на сиромаштија. Да. Вие станавте клиентелистичка партија повеќе... Не, не би требало да бидеме тоа. Вие станавте клиентелистичка партија повеќе од СДСМ. Тука е проблемот. За жал, да. Па ете, клиентите се тие. Видите, СДСМ... Само што ги спомнам, Менкиновски и другите, кои што имаат статуси на интернет за Заев, и му честитаат во време на Шарена револуција, се сега функционери на Мицковски. Јас во мојата кандидатура во 2017 за конгресот, пред конгресот во Валандово, реков дека ќе продадам зградата. И ќе го спуштам на приземлје. Може ли конечно да кажеме како Сашо Мјалков одработува во Валандово? Може, сега сме цело време во дегресија. Кажете конечно. Ама кој тебе многу работа кажете, ти интересира. Кажете конечно како Сашо Мјалков ја реализира операцијата во Валандово. Значи само да кажам за тоа, за зградата и оние на Валандово. Го носили со кола Мицковски тој во Валандово. Да, да, они се таму заедно. Имаше една варијанта, мене радикални структури ми предлагаа да влезат на конгресот. Радикални бомбарски структури. Да, ми предлагаат да влезат и да направат, да речеме... Вие да направите панорама, а не Мицковски да направи панорама. Значи да се направи во стилот, да речеме, на протогеровистите и михайловистите на пресметка како во Софија 20-тите години. Значи имаше луѓе кои што беа подготвени сериозно спремни тоа да го направат. Јас не бев спремен. Јас никогаш нема да жртвувам човек од ВМРО заради позиција. Тоа не е потребно. Треба да се промени тотално тој мајндсет. Меѓутоа, они беа спремни. Таму го штитеа Мицковски со оружје. И сега го штитат со оружје. Значи во Валандово... Јас шетам сам. Значи, он не шета сам. Значи во Валандово... Во штабот не е сам. Не може да му влезете сега во штабот. По 5 до 6 луѓе од МВР го чуваат што Заев му ги даде. Зошто? Ко доѓа Мицковски во зградата, вела цекови деној, се блокираат лифтовите. Ма јасно ми е мене тоа. Од подземја влегуваат и горе идат и изолирано и никој не може ни да дојде таму, затоа што не е расположен после резултатите. Значи, ни во Валандово не бил сам, туку бил штитен. Во Валандово? Со оружје, не, со значи, значи ке се само за зградата да кажам став и се враќаме на Валандово. Таа зграда мора да се продаде. Значи, што зборев 2017-та, го зборувам и сега. Раскош, качување во небото, елитизам. Теретани, кафани во време на тоа криза. Тоа на ВМРО не му треба. ВМРО треба се врати до народот. Над човечност. Да. Една супериорност. Суперменовска супериорност. Тоа, нели? Е. Наше дете кое е донесено да ја спаси Македонија. Така зборува за супер човек. Да, супер Ниче. Човек. Така зборува за Ратустра. Не ни треба тоа. Ние треба се симнеме на приземје. Штабовите треба да бидат... Ковака психолошки го анализирате, па тој човек и немаше шанса да победи на изборите. Реално сега, колака психолошки јас го анализира. Јас тоа го знам и го зборам цело време. И не ми јасно како луѓето очекува дека тој ќе победи на изборите. Па сите избори ги има изгубено. Васко, 2017 година. Клиентализмот е нешто што може би пред 15 години беше во зародиш, меѓутоа сега е тотално, го дегенерираше тотално целото општество. Акционерско друштво стана, дете, големи партии, и Мицковски сега начело на едно акционерско друштво, кое може би во моментот не остварува голем профит, меѓутоа остварува многу поголем профит од тој профит што би го имал на машинскиот факултет. И он, како не? По секоја цена ќе се бори да остане на чело на тоа акционерско друштво. Тоа го кажав, значи, таа Мицковски е премиер во Белата палата. Значи, он таму има привилегии, има негови слики под зидовите, има неприкосновени... Наскалот е таму. Може да застане до Гоце Делчев и да си разговара да со него. И поголем Гоце Делчев. Колега Даскал, како сте да нели? Даскал да. Со Даскал да комуницират. И сите тие што се таму, клиентите, му викаат дека е Даскал. И доаѓа во една ситуација да него не му ни треба да биде премиер на двор од палатата. Па целата екипа му од ВМРО народна. Значи целата екипа е... што му вели Даскал е како сте од ВМРО народна. Тоа екипата која Мартин Протогир ја врза околу него, му ја залепи. Дел се и негови кумови, дел се и негови пријатели, така натам и така натам. Тоа се другарчињата со кои што он се ороди во кумовски врски после студентските избори да добие во 2000-та. Да добие ВМРовско малце мината. Знаеш како ги запозна? Ја тоа го знам изворно. Мислам дека го спомнавме малку минатата емисија. Значи, он беше
наш против кандидат. Ние имавме како подмладок на ВМРО кандидат во 2000-та година за председател на Сојуз на студенти. Тоа беше Игор Микев. Сега овој, да, ама овој му беше против кандидат, значи он беше кандидат за председател на Сојуз на студенти Мицковски, но против нас. И он после со таа кандидатура бара место, се упознава со нив, се сближува, како они идат у народна, иде по нив и после го враќаат него назад. Ете, Петровски, тој ги губи изборите 2017-та, како генерален секретар. И 16-та. И веди 16-та. 16-та беше шеф на изборен штаб во Струмица на Груевски. Да. Нели Груевски вети најголема победа во историјата против Зајев во четворка? Беше 10-10. 10-10. Епа, шеф на тој штаб беше Мицковски. 2017-та е носител на листа во град Скопје и повторно губи. И таму губи. Вторпат. Па губи 2019-та председателски избори. Угуби референдумот, нели? 18-та е референдумот, председателските избори и сега. И сега. Плюс сега е шеф на изборен штаб, бидејќи 2 месеци пред изборите го менува таа позиција Јанушев. Јанушев, да. Затоа не може Јанушев да биде жртвено јагне, бидејќи Јанушев не беше шеф на републички изборен штаб, но во избори беше Христијан Мицковски. Значи 5 или 6 избори, како очекувате дека ќе победи? Како членството може да очекува дека тој ќе победи, бидејќи сите избори ги има изгубено? Заради две работи. Прво, заради тоа што наративот и клиентализмот беа готово победуваме. И втора работа, затоа што беа сигурни дека Зајев направил доволно зулум, кој што зулум ќе го преврти јавното мислење за да се гласа против и да се казнува. И дел од луѓето во ВМРО, а мене ми кажува, не го сакаме Мицковски, ама овој, уште овој пут ќе гласаме за него, за да го казниме Зајев, само Зајев да си оди. И они мислеа дека е тоа доволно. Испадна дека не е доволно. Гледате, не велеме дека Зајев не купал гласови. Меѓутоа, во малите места, еве у четврти изборна единица, од 12 мали општини победува Александар Николовски. Гласовите најчесто се купуваат во тие мали општини. Сте учествувале во изборни кампањи, знаете. Не можете ве да купите гласови во центар или во Карпош, можете да купите во Карабинци, во Зарновци, може да купите, не знам, во Силово, Василево. Во тие мали места не победи СДСМ, сега победи ВМРО ДПМН. Но ВМРО ДПМН е традиционално јако во помали места. 30 години наназад. Традиционално, во што е помала средината, таа е по-конзервативна. Тоа нема врска ни со ВМРО, ни со СДС. Тоа е генерално. Трамп е многу појак во Средна Америка, кај што прават, се вали место. Ако се прават лажирање, фалсификати, ако се купуваат гласови, се заплашува гласачи, тоа се прави во тие помали средини. Таму се да само ги изгуби изборите сега. Не знам дали се купувани гласови и како постапувале, но не ми е на мене изненадување ВМРО да победи во Карвенци. ВМРО треба за да ги добие изборите, а победи во центар. Или барем во центар да го да смени, да го изначи резултатот. Да го смени наративот. Затоа што центар носи повеќе гласови од 10 општини како Карвенци. Гледате, Петровски, Мендух Таче дава најдобрата по мене изјава. Вели, просто е неверојатно како ВМРО успеа Белград да им го земи на СДСМ. Се мисли на КОС, на УДБА, да. Предпоставам на све. Да. Значи, тоа во интервју некаде пред 10 дена го кажува Мендо Таче, или просто е неверојатно, не можам да сватам како ВМРО успева Белград да им го купи или да им го земи на СДСМ. Беа луѓе Белград, Москва и сите други вклучени во оваа кампања? Да. На кој начин? Јас мислам дека поддршката, договарањата, финансиите, известна заштита на криминални структури, известно финансирање е мощно сомнително во однос на овие избори. Меѓутоа, тука Зајев направи, мене ме чуди, меѓутоа они ја сватија линијата дека треба да се трансферираат према НАТО и ЕУ структурите и они ја го прифатија тој свич кој што во нашето општество се толкува дека ВМРО се свртело према Белград, односно Москва, а дека Зајев се свртел кон Софија, односно Брисел и Вашингтон. Имаше една сериозна афера извадена некада на 7-8 дена пред изборите. Атлантик се викаше аферата. Да. И се однесува на референдум од 2018 година. Следени или прислушкувани одредени луѓе, претежно дефинирани во македонската јавност како проруски ориентирани. Да. Таа афера му донесе ли му одзема на Христијан Мицковски? Што вие мислите? Точно ова што го збориме во претходното прашање, како е поврзано политичките елити со влијание од надвор и која оска ја зафаќа и зошто. Појавувањето на аферата
Атлантик беше мощ несимптоматично. Начинот на кој што беше сообщена и содржината која што беше внатре се мощне интересни во однос на резултатот на овие избори. Но и позицијата на ВМРО кон таа афера, а и позицијата на СДСМ кон таа СДСМ афера. СДСМ не изреагира на таа афера. Па затоа велам дека се мощно интересни. Таа афера дури им одговараше на СДСМ. Бидејќи тоа некој руско... Тогаш излезе она снимка на Зоран Заев, повторно пуштена од оние руски глумци. И гледате, сите тие снимки се пуштат. Првата беше пуштена, ако беше аферата рекет. Тоа значи покажува едно сериозно руско влијање во изборите или желба на русите да се мешат во изборите. Не велам дека американците не покажуваат или дека другите, но овде имаме и руско влијање во изборите во Република Македонија. Аферата или досието Атлантик, еве и оваа емисија да кажам, јас објавив еден статус. Треба се објават сите 1400 страници, ако се 1400 страници, а бидат на увид на македонската јавност. Таму ќе се види кој што правил во 2018 година, апропо промената на името, кој бил на улица, кој со кога разговарал. Не велам дека е тоа све точно, затоа што има кодоши кои што ја филуваат истината, јас сум прочитал многу досија, ти тоа го знаеш, Васко. Но треба да се стави на увид на политичката и на стручната јавност, за да се види како државата преку тајните служби се обидала да ги контролира процесите за промена на името. Кое е било влијањето на СДСМ и кое е било влијањето на ВМРО ДПМНЕ. Името Атлантик, според мене, многу јасно ја дефинира и пробува да ја даде оправдание на таа акција, затоа што нели Атлантик, Северноатлантски договор, тоа е операција која што треба да обезбеди да се справи Македонија со наводните непријатели на патот кон НАТО и дава оправдание да се користат државни ресурси против, да речеме, и мене, пошто и мене ме има таму, затоа што ја во 2018 година сум таму. Но тоа е небитно. Тоа ќе го анализираме во смисол на историска конотација и во смисол на тоа кој како улога имал, кој пишуваме биографија. Во едно време. Она што е... Политичката есенција. Она што е битно, која даде, каква е борбата во тајните служби, какво е влијанието, ако сакаш, меѓу... Кој дава аферата? Да, значи... Кој ги дава документите? Колкаво е влијанието на американците, на НАТО структурите, ама ако сакаш и на руските структури во тајните служби во Македонија. Сакате да кажете дека таа афера Атлантик всушност беше борба помеѓу американските и руските структури, да, во македонските тајни, да, служби. Да, таа афера беше класична борба помеѓу двете големи сили кои што се пресметаа или се обидува да се пресметат за влијание во тајните служби на Македонија, Република Македонија. Американците застанаа за СДСМ, руските застана и српските за ВМРО ДПМНЕ. Не. Американците застанаа за својот интерес Македонија да биде во НАТО, а во тој наратив Македонија да биде во НАТО го препознаа СДСМ, а не ВМРО. Иако ВМРО кажува дека е во тој наратив, потезите што ги прават Мицковски и некои негови луѓе го вадат од тој наратив и точно го лепат на наративот Белград и, не знам, можда Будимпешта и евентуално Москва. Проблемот што е сега? Зашто не коментира СДСМ? Затоа што на нив им одговараше да излезе ова. Ова секој еден разузнавач, секоја една амбасада, знае да го протолкува како борба внатре во тајните служби и обид Македонија да се врати назад од процесот во кој што е сега влезена. Истото ни се случи и на денот на изборите. Кој стоеше позади нападите на ДИК, на Државната изборна комисија? Глете. Има ли капацитет во Македонија за таков хакерски напад? Нема шанса. Ја знам дека нема. 35 милиони адреси се искористени за тој напад. Ајде малку да го расшириме. И тоа се знам, во кој момент? Во момент која се добиват неофицијалните резултати дека СДСМ води и победува на изборите. Така во момент кога СДСМ води и победува на изборите, паднува серверот на Државната изборна комисија. Таймлајнот е следен. Искача Николовски, вика водиме, искача Јанушев, вика не, ние водиме и победуваме. И паѓа серверот. Меѓутоа се знае, бидејќи Дерковски не е ни мој човек, нити сум го назначил ја, нити ти, Васко, го има назначено Мицковски. Го има и во бомбите. Да подсетиме, согласно Пржинскиот договор, Државната изборна комисија ја води опозицијата,
Според пржинскиот договор, МВР го води опозицијата. Тоа се главните две институции, институции што треба да спроведат избори и што треба да се грижат за законитоста и да не одбранат од напади од ваков тип. Е сега, јас сакам малку да го проширам милјето. Еден ден по нападот во Македонија се случи глобален напад на Твитер на најголемите милиардери, од Елон Маск до Безос, до Бил Гейтс. Им беа хакирани профилите на Твитер. Вториот ден после тоа, значи два дена после изборите, во петокот оваа недела, сериозни институции кои што може да го проверат сообраќајот, и Dark Web, црниот веб, и се што се случува, посочија со прстот дека станува збор за државно организирано хакирање од Русија. Е сега, прашање е кое што треба да го дадат институциите. Одговор кој тука. Треба институциите. Зошто нема до денеска одговор кој го изврши нападот и дали требаше не заради Мицковски и Заев, туку заради овие контексти, НАТО, влијание на Русија, дали требаше овие избори кои што цел ден сите ги прогласуваа за мирни, без проблем, немаше сообщение на американската инциденти, амбасада, демократски. Значи, цел ден немаше никакви инциденти. Така е. Дали некој од внатре, од нашите, намерно сакаше, влезе во ова за да добијат изборите дамка, да бидат контаминирани. И они веќе се контаминирани. Да бидат изборите контаминирани. Да. Само со контаминирани да. Избори може Мицковски да се спаси начело на ВМРО ДПМН. Не верувам ни така, меѓутоа ќе купи време. Но тоа е обид да се спаси начело на ВМРО ДПМН. Да ќе купи време. Дерковски е човек на Милена Кевски. Го има во бомбите, за железница, го има во управа земни приходи и така натаму. Да. Со едно, ајде да речеме, интересно минато. Да. Во политиката и во бизнисот. Точно. Значи, Мицковски на пресконференцијата по изборите рече дека не барат или нема да побарат оставка на Дерковски, дека се задоволни од неговата работа. Па како ќе барат нивен човек, ќе покажат дека... Дерковски смета дека од работи да биде контаминиран процесот на избори во Република. Мене една работа не ми јасно. Како мислат дека може да се да пройде наративот дека изборите се фалсификат, а да се обвини некој друг освен опозицијата, бидејќи опозицијата води Државната изборна комисија. Еве и некои интелектуалци кои што се блиски до Мицковски, веќе два дена упорно на со статуси бараат ВМРО да бара комплетно поништување на изборите како нерелевантни. Рачно бројење па поништување на изборите. Гледа, у 4 дена се менува наративот. Од победа на Јанушев, па Мицковски друг ден вели, победивме без гласовите на беса. И вели дека нема да преговара, ќе со СДСМ ќе состави влада. Што не е точно. Да. И, како, и сега еден ден, значи, завчера вели, ќе поднесам оставка ако не составам влада. Па тој треба да состави со Али Ахмети влада. Треба да се остави да проба со Али Ахмети да состави влада. Да се закопа до крај. Ај ќе го закопа и ВМРО ДПМН, тука е трагично. Васко, тогаш ВМРО ДПМН ќе да поголем предавник на националните интереси од СДСМ. Тоа нема да се случи. Значи, одговорно ти тврдам, ако ги читаме сигналите, тука гости твои кажале дека од 95-та година Македонија не формира сама влада, туку се мешаат нашите странски партнери. Странските партнери јасно ги пратија сигналите како се формира влада. Бројките јасно покажуваат кој ќе формира влада. Ова е наратив кој што е наратив за да се дојде до воздух да неколку дена плюс да се купи да време. Се преживее во Белата палата. Ќе преживее секој... Не верувам. Мицковски. Не верувам. Ке може ли психолошки да го издржи тоа? Онако преживее, нема да преживее ВМРО ДПМН. Психолошки е многу слаб, мислам дека ќе попушти нервно. Очекувате партијата да се подели на два дела? Например, теоретски, еве, Мицковски не поднеси оставка. Не, партијата може да задржи некаква форма, но ќе отиде надоле со пратеници, односно со гласови на наредните избори и ќе се упати кон небитна партија во смисол на политичко влијание во политичкиот систем, ако продолжи со овие падови. Разбирате, ја знаете таа ВМРОвска филозофија. Да. Што ќе се случува сега во ВМРО? Кој пат ќе победи или која стратегија ќе победи сега во ВМРО да помане? Па еве, јас нудам моја визија за да застане како што треба на нозе ВМРО да помане. И реков,
треба веднаш да се поднесе неотповиклива оставка Мицковски, треба да се формира колективно председателство, значи не треба да има председател, треба да се направи реформа на статутот, да се даде за право на секој член кој што уредно членува во партијата право на глас и да се почне да се реформира партијата од доле нагоре. Треба се отпуштат сите клиенти на Мицковски, не се многу, околу 1000 луѓе се, и никаква загуба за партијата ќе нема ако од утре не се во политиката. Инаку, ќе останеме во круг да се вртиме и ќе имаме се полоши резултати натака. Петровски, Мицковски изменате неколку месеци се обкружи со структури од разузнавачко подземје, кој кој автобус се паркира кај него, и дел на играчи кои ги водат тие валкани кампањи на социјалните мрежи. Значи, тој се подготвуваше, може би, за изборен пораз, и по изборен пораз, со сите сили да се бори, достане на чело на ВМРО да помага. Па ето, токму тоа го прави овие. Значи, една валкана кампања ќе следи сега. Па да, да. Добро знаеме дека на вториот спрат е структурата што ја води Иво Котевски, која што се занимава со тоа, ботовите на Фейсбук и на Твитер. Значи, кои што... Огромни маѓорски пари влагат во тие ботови. Што денунцираат се што размислува поинако и мене ме денунцираат, меѓутоа мене не ми пречи затоа што... Да, кокинези навалуват по 200, да, по 300 профили. Вие 2016-2017 година бевте, учествувавте во одреден изборни циклуси. Да. Мокен ли е тој систем за лажни вести, за контаминација, за денунцирање и така натаму, кој го води сега Иво Котевски? Одредено влијание има. Меѓутоа, како што гледаш преку изборниот резултат, тоа влијание не е доволно. Имаат еден проблем. Мислам дека Мартина сите... Антич повеќе го води тоа. Да, да, да. Она... Отколку што го води Иво Котевски. Добро, она е подизведувач. Да. Дел на екипата на Груевски, да, да, која е на Твитер, мрчатина на Твитер. Да, која е паркирана, да, сега кај Христијан Мицковски. Да, да, да. И тие се, значи, таа фабрика на лаги која создава одредена лажна перцепција. Не, знаеш како перцепција функционира тоа? Тоа функционира, се спремаат на ливче тези и после се спроведуваат од ботовите и се плаќа спонзорирано постовите да стигнат до подалеку и го преземаат тоа повеќе портали, не знам, се врти типот, како болјар систем. Да. Да, тоа е све во ред како пласирање на дезинформации и лажни вести до оној момент додека да сватат тие товариши таму дека алгоритмите на сите овие мрежи најмалку два пати годишно се менуваат, начинот на кој што го прикажуваат тоа што го прикажуваат мрежите и влијанието исчезнува многу брзо ако не се апдейтираш како треба да се постапува. И они се затворија во затворен систем сами себе. Сега ќе биде интересно да видиме во Државна изборна комисија како ќе се однесат ВМРО и ДУИ. Бидејќи лесно може да се случи со дел на овие преговори, Алијансата да добие пратеник повеќе во 6-та изборна единица, а може би се да само да добие во 3-та изборна единица на сметка на Левица. Тогаш Алијансата на албанците, Алтернатива, СДСМ и Мендух Тачи би имале 61 мандат, што би ослабело позицијата на ДУИ во тие преговори. Сега ќе видиме како ДУИ и ВМРО заеднички може да делуваат во Државната изборна комисија. Значи, варијантата што е слушнав, дека дури Заев може да се обиде без ДУИ да направи влада, дури да земат пратеници, да разговарат со пратеници од ВМРО, кои што не се ВМРОвци, има такви повеќе. Па има од партијата на Стефче, па натака. Нели, Стефче, Србите и така натаму. Социалистичка партија, да, и така. Значи, тоа како варијанта постои и ќе се види однесувањето како ќе делуваат по приговорите и дали ќе се штитат ДУИ. Меѓутоа, ДУИ имаат еден друг хендикеп. Они се на повик. Ако се јави големиот брат и им издиктира, како што им издиктира, нема да правите коалиција со Груевски во 20-тиот ден од неговиот мандат во јануари 2017, ќе заврши приказната каде ќе прават коалиција. Они може да му кажуваат приказни и басни на Мицковски, меѓутоа ако добијат повик, ќе заврши нивното аутономно делување и ќе направат влада со која што ќе им биде наложено. Добро, Петровски, Евелин Мицковски не е искусен. Меѓутоа е доволно искусен, сепак, после 3 години да свати дека тие, ајде да речеме,
ruski igrači, to razuznavačko podzemlje, razuznavački strukturi, to političko podzemlje koje mu je parkirano sega, kako pretorijanska garda. Da. To će go odnesi u ušte povoljen poraz, u ušte povoljen raskol. Znači, tije luge, kako da se odbrani, to i da bide zaštiten, nili? Da može da bide pod kontrola staveno sve. Jasno ono što go vidov v posljednite 2-3 nedelje до изборите беше дека сите сомнителни ликови од политичкото подземје се залепија за Мицковска. Му ги паркираа таму. Ама како по команда? Ама како не по само сценарио. Тоа. А она што е повеќе од видливо е дека тој не одби да ги прими. Да. Слушавме во разговорите дека тој сака да им биде шеф. Така е. Дека сака да разговара директно со нив. Како му вели на Зоки Милевски Кичевски. Чи не Трајко Петко Станко. Директно ќе се избориме. Тоа укажува дека он или е многу незрел, или сметал дека може да ја обмани јавноста, да ги сокрие овие негови операции. Затоа што очигледно е дека има потреба да биде главен на луѓе кои што на луѓе кои што се спремни, како што му вика, да бидат извршители во негово име. Само кажи. Што да извршат? Кажите пред. Да тепаат некој, да убијат некој, да опљачкаат некој, да купат некој. Криминал значи, да направат. Овие се многу сериозни сериозни елементи кои што ги чувме во разговорите. Политичко-психолошки анализи кои може да се прават. Он ги криеше од нас. Така е. Он рече дека не се знае. Тие дека бомби, не разговарал. Тие бомби многу повеќе него го отвори од колку Зоран Заев. Што ќе ни кажат бомбите дека Заев е криминалец? Па ние тоа го знаевме. А може еднаш да го повториме, сега, да. Сега за прв пат видовме дека Мицковски исто преговара. Ама ние требавме да имаме на Заев да му дадеме одговор различен. Значи да дадеме еден човек со чист лик, морален и етички интегритет. Патриот, кој да? Се грижи за државата. Да. Е тоа за жал. Од Конгресот во Валандово. Го нема. До оваа среда не го видовме. Никогаш не го видовме. ВМРовци знаат дека кога пука солзавците пред парламентот по нас, он беше на свадба вечерта на 5 километри на падините на водно, место да дојде со нас. ВМРовците знаат дека мене ми пуштија луѓе од аеродром да ме нападнат вториот ден. Негови луѓе да ме нападнат за да не се качам на бината, да не зборам. Луѓе на Мицковски? Да. Да имаш одредено... Истиот тој човек. Одредено хушкање, одредено туркање. Тие, така? Значи, тие ме таргетираа мене, Бачев и Солза. Да не се качиме, затоа што во тој момент народот беше обезглавен и бараше некој што ќе му даде импулс да се бори против името. Ние бевме таму за разлика што нив ги немаше. И кога ние требаше да се качиме на бина, беше кажано, на бина не мора се качат луѓето да зборат, затоа што ако треба ќе има пресметка. Истиот тој човек и таа банда што беше таму, беа делегати лани во Струга при изборот на Гордана. Значи, ја многу добро ги знам работите. За жал, мината емисија не стигнавме да ги кажеме, еве сега ги допотмолнуваме. Мицковски се користеше цело време со подземје, со битанги, со олоши, за да се заштити на тронот. Цело време го правеше тоа. Ти кажувам најодговорно, како возрасен човек, со, на кој што му вреди зборот и може да се провери зборот. Значи, математичарот на тато и нашо дете не е дете со не свилени баш. Ракавици. Не, не. Туку се служи со политичко подземје, па и со Facebook подземја за да може достани на чело на. Јас ова сум го кажувал, меѓутоа не било релевантно до овој момент дека немаме потврдата со разговорите каде што он за луѓе со кои што вика дека не се знае и тоа како разговара за и тоа како и сериозни и опасни теми. Плус Орце Камчев и така натаму. Нели, аферата да. Рекет кај што велеше дека да. Не е вклучен во аферата Рекет, испаѓа дека преговарал, разговарал со Јордан Орце Камчев. Точно. Дека имал неколку средби со Јордан Орце Камчев. И законот за и дека, како вели, јас единствен јавно обвинителство се борам да не биде усвоен законот. Е, значи се промовира во заштитник, а не борец против криминалот. Значи тука зборуваме за едно врвно лицемерие. Затоа што при операцијата за носење на законот за јавно обвинителство се потребни две третини од пратениците во парламентот и он тогаш разговара и со 8-те исклучени, предавници што го сменија името да не гласаат за законот.
Така ли беше? Да. Јас сега апелирам на членовите на ВМРО ДПМН, кои поради одредени лични морални побуди не ги слушале овие разговори, бидејќи јас знам изворно дека има чисти души во ВМРО, кои што нема да ги слушаат овие разговори затоа што ќе мислат дека се импутирани ради изборни резултати. Не. Апелирам членовите на ВМРО ДПМН, овие разговори да ги чујат и со Кичевец, и со осумте пратеници, да чујат што е тајната и прљава, монструозна политика што се криела од нив заради лични интереси. Лични интереси. Во прашање се нелимитирани средства финансиски, корупција и борба за престиж и моќ во политичка смисла, но и финансиска смисла. Никакво ВМРО ДПМН не било у преден план, никаква идеологија и посебно не Македонија. И затоа сум ја вака жесток. Јас ставам на ризик со ова што го кажав. Затоа што ова не се луѓе кои што се безопасни. Ова се луѓе кои што се поврзани со подземје и кај албанците. Поради вакви муавети може да има и физичка загроза. Меѓутоа, јас имам обврска. Ова да го кажам да го знаат. Станува збор за лицемерие и криење на вистинското лице, као божем некој даскал, као божем некој човек кој што се бори за интересите на ВМРО. Никогаш не се борал за интересите на ВМРО. Другачија се бориш ти за интересите на ВМРО и на Македонија. Идеш напред и гинеш ако треба. За Македонија. Петровски, испаѓа дека Мицковски е многу опасен човек. Јас го дефинирав Зоран Заев како штетник, како криминалец, како распродавач на македонски национални интереси. Што е точно? Ово е, кој ќе направиш психолошка анализа, многу, многу, многу опасен човек. Он е спремен на се. Да, он е спремен на све. Он е суетен, спремен на се. Суетен, да. Кој не заборава. Не. Кој сака да се свети, да не. Се изживува. Не. Да биде Ниче. Он е садист. Зарад... Да. Он е обичен садист, но мислеше дека со лажната... Да, со таа една маска. Маска една... ќе дојде до резултат, ќе седне како премиер. Разголен и ќе почне да не... Да, не... да, не, да ги купува луѓето. Не, да не, не, он нема да не купува нас. Он ќе ни се свети на нас. Он е друг тип на човек. Не, он не може поривите да ги совлада, па да ги, па не може да ги лидер, распоредува луѓето. Нико лидер на опозиција да ги совлада поривите, камо ли ко премиер на влада. Не. Не. Па, и, види, не ли е врвно лицемерие да ги прогласуваме Крсто, Бети и другите за предавници, да ги исклучуваме? Да праќате луѓе, да ги напаѓа дома, да им се закануват и така натаму, вие да преговарате. А да разговараш тајно? Заради законот за јавно обвинителство, за да го заштитиш или да ги заштитиш луѓето што те финансираат, кои што буквално го превртеа политичкиот систем upside down и се сведе, дојдовме до ситуација пред амнестија на целиот криминал, поради кој што нели, условно падна 2016-2017 во МРДПМН. Петровски, за крај. Мицковски ќе остани, или ќе се поднеси остака? Што сака нека прави. Но ако не си отиде, ќе сахрани и ќе повлече во дупка партијата. Партијата со него не може да иде напред. Партијата мора да се демократизира, мора да се редефинира, мора да се врати на своите историски концепти идеолошки и мора да почне да се бори за интересите на македонците. Кога македонците ќе го осетат тоа, а ќе го осетат, не смееме да ги подценуваме. Тие ќе се приклучат. Мене ми кажа редица луѓе, како да гласаме за Гога, која ја памтиме дека е министер на Бранко? Нема да гласаме. Ој чуе како се повлече, ќе се повлече кој најголем губитник, никој нема толку изугри изгубено. Не, он нема ни една победа. Нема ни една победа, значи. Инаку Љупчо се повлече после поразот во 2002. Но имаше блескава победа 98. Ама многу доблесно. Рече, ја не можам повеќе, се повлекувам. Груевски се повлече. После првиот пораз на 10-11 повлече. Овој ниже порази и уште повеќе не влече доле. Може мисли дека не се гледа тоа, може и, мисли дека со лажни вести и лаже, од портали. Упорно лаже, ве гледа во лице, излага на пресконференција, 20 држи тамо за пултот да, и лаже и манипулира.
За жал, да. Нема храброст со реалноста да се соочи. Time to go, Мицковски. Значи, време е да си оди, Мицковски, заради ВМРО ДПМНЕ. Во спротивно, ќе влезе во многу сериозна криза и расцеп партијата. Да кажам, ако ја сакаш Мицковски, оди си. Знам дека себе повеќе се сака и дека не мисли за партијата и дека нема да сега влие. Единствено Зоран Заев може да го спаси, да му фрли гума за спасување и да го вклучи во некоја влада. Само Зоран Заев може да го спаси. Мицковски, како што го спасуваше во изминатиот период. Иако мислам дека ни Заев нема да го прави сега, бидејќи овој ко влезе во ролјата на даскал, почна да го навредува и да го омаловажува Зоран Заев. Факт е дека Заев може да го спаси Мицковски. Меѓутоа, ни Заев, ни Мицковски ќе немаат таква храброст. Еве една провокација за двајцата. Заедно има 90 пратеници. Нека направат влада без дуи. Зашто партија што треба на вистина да иде во опозиција, која што е кримогена структура. Така е. Кримогена структура која што до сега уживала апсолутен имунитет. И ако Груевски е во Будимпешта, Али Ахмет и треба у Хелсинки да биде. И тоа е близко. Да. Значи, еве нека направат, ајде нека покажат дека имаат храброст, имаат албанци, нели беса ја имаат, нека остават тачи било кој. Можат и Миндух тачи да. И така натаму. Дуј треба да иде во опозиција. Треба да оди во опозиција за да се научат на памет, да не уценуваат. Они добро знаат кога велат албански јазик задолжителен во пето одделение, дека тоа ќе испровоцира 100.000 македонци да се иселат. И затоа го зборат тоа. Они зафаќаат територија. Ајде Заев и Мицковски нека направат влада. И нека го остават дуј во опозиција. Нека ми покажат на мене, на македонскиот народ, дека конечно ќе му кажат стоп на експанзионизмот на албанските радикали и сецесионисти. Затоа што они не се луѓе кои што овде се гледаат себе. Они само го дујат балонот за да зафати да направи поголема сенка, да покрие што поголема површина. Еве, зошто да не го направат тоа? На минатите избори во МРО и СДС само има 100 пратеници, сега има 90. Тоа се тие погубни политики што се спроведуваат на штета на македонците и на граѓаните на Република Македонија, значи на граѓаните и од други националности. Че ова е на штета и на ромите, и на власите, и на сите што се прави. Но она што го прави Артан Груби со тој негов израз на лицето, каде што ужива да се става како доминантен, да сите патишта водат кон Мала Речица. Да се изживува. Треба да му се каже, Мала Речица ќе оди сега и Зајас во опозиција, но овие двајца немаат капацитет тоа да го направат. Затоа се за жал. Затоа се избрани. И затоа ги играат. Затоа се избрани. Да. Едниот е малку поле. Е, сега се скара. Договорот што го има, не постои. Мицковски кога осети дека може да му го земе скалпот на Заев, почна да го навредува и да го понижува и сега ова е толку лют што мислам дека тоа ќе биде меѓу нив енде, завршено. Таков договор имаше меѓу Бранко и Груевски. Груевски. Бранко и Никола Груевски. А гарантор беше Батлер, ако се сеќаваш. Така ја тебе сердаре, ти мене војвода. Ја тебе председател, ти мене премиер. Петровски, ми беше задоволство. Благодарам. Втор пат за еден месец, меѓутоа со повод. Имаше причина зашто бевте поканети, направивме една одлична анализа. Малку ќе на напаѓат, поголем дел. Значи, кога сме седнале тука, јас кога седнувам тука, знам што ме чека. Меѓутоа и во предходната емисија реков... Драганите и гледачите имат право да ја знаат. Драг ми е Платон, но подрага ми е вистината. И мора да ја знаат вистината граѓаните, за да може по-квалитетно да одлучуваат. Многу среќа. Благодарам. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи. Можете изминатите 75 минути да погледнете одлично интервју со Филип Петровски. Ново дружење ви закажувам во четврток во 22 часот. Тоа е една од трите последни емисии од овој циклус емисии во Центар. До четврток во 22 часот. Пријатна вечер, Македонија, каде и да си.